Лицитацијата во ВМРО-ДПМН може да започне. Наред се овие луксузни лустери кои сличат на оние од времето на Луи 14 и Луи 15, изработени од оригинал италијански кристал, глазура од Холандија, од мајстор кој е правнук на мајсторот кој ги правил лустерите на Петар Велики. Па, почнуваме со понуда. 5000 евра по парчо. 6500 евра по комат. 7000 евра по парче лустер. Аман бе, луѓе, смешни сте, па ние 12000 евра по комат ги купивме, мислам. Ама амортизирани сте, сте ги користели, си светеле. Нешто, ако ти чини, ти чини. Ако не, од влада ги ти ги земат за без пари. Моја последна понуда, 7500 евра по лустер. Добро, 7500 прв пат, 7500 втор пат, 7500 трет пат, продадено 7500 евра по комат. Ама бе, многу се големи шоките се. Господја, јас имам еден салон од 260 квадратни метри. Супер ќе ми дојдат лустереве. Еден ваму, еден ваму, еден ваму. Одлични ќе. Машала, па ти ако имаш салон од 260 квадрати, колкава ти е куќата, бе, друже? Дечко, јас немам куќа, јас си купив зграда. Ти си, значи, некој милионер, печалбар од странство? Господја, милионер да, ама печалбар од странство не. Најлесно се заработуваат тешки милиони овдека во Македонија. Само треба да се врзаш со вистинскиот човек по вистинско време. А ти со кој човек си врзан? Со тој. Вистинскиот во вистинско време. Добро, одиме понатаму. Како што можете да забележите овде, имаме ексклузивни персиски килими со шари од времето на Клеопатра, изработени пред 10 години во Багдад. Одиме со понуда. Па мене ми треба еден за вокуина, 1000 евра по комат. 1300 евра по комат од мене. 3000 евра по килим. Да, да. 3000 евра по килим. За еден килим ќе дадеш 3000 евра? Господјо, како дошли милиониве, така и нека си одат. Повелете. Значи 3000 евра прв пат, 3000 евра втор пат, 3000 евра трет пат. Продадени килимите на ВМРО-ДПМН, иначе се од чиста рунска вуна. Прекрасно. За крај на оваа лицитација се овие прекрасни боксерски рукавици кои му припаѓаат на нашиот поранешен лидер Никола Груевски, кој моментално не е со нас, а ние не ги користиме, па ги изложуваме на лицитацијава. Чекам понуда. А мене не ми требаат. Па и мене не ми требаат. 10.000 евра за ракавиците на господинот Груевски. Але, друже, ти си вистинска поезија. 10.000 евра за ракавици, боксерски. Леле. Е, драги мои, овие ракавици ги избоксираа моите тешки милиони и од мене направија човек. Ке си ги ставам во спална, кај што спијам, и секој ден ке се подсетувам на мојот добротвор. Повелете 10.000 евра. 10.000 евра прв пат, втор пат, трет пат, продадено ВМРО, да живее ДПМН. Тука лицитацијата завршува, ви благодарам, ви благодарам. А вие повелете? Честито. Благодарам. Е, со среќа да ги... ги боксирате. Носите. Да не ви паднат парите, дечко, тука. Е, така. Земете си. Готови сме, така? Готови сме. Приятно. Алал вера, дечко. Приятно. Приятно. Приятно.